пролетниот дел од сезоната, Емил Божиновски со инструкции околу како ќе се однесуваат судиите и фудбалерите на надпреварите што следува. Добро, ова е стандардна процедура пред почетокот, значи, на надпреварувачката сезона, да се оди по сите клубови од првата и втората фудбалска лига и да се одржат кратки предавања околу правилата на фудбалската игра со цел да клубовите добијат лиценца за настап во наредната сезона. Судиската организација, значи, распредели инструктори кои што ќе одат по сите клубови од првата и втората лига, што ќе ги одржат тие кратки предавања. Јас сум задолжен за моментално за екипата на Вардар, каде што сум денес и утре имам предавање со екипата на Металург. Кои се новините кои што ќе треба да бидат вметнати во пролетниот дел од сезона? Па, новини, правилата се тие. Една така новост која што е покрупна за тоа што се врзува со постигнување на гол, од оваа година од спуштање на судиска топка не сме директно да се постигне гол. Доколку се постигне гол, се изведува удар од корнер, доколку случајно играчот од браната постигне гол при враќање на голманот, се изведува удар од гол. Тоа е така една од покрупните промени кои што ќе се укаже сега. Другите се исто стандардни ситуации, меѓутоа кои што е убаво да се повторат на играчите околу прекршоците, околу доделувањето на жолтите картони, околу офсайдот, околу спречувањето на очигледна гол прилика, да знаат, да не се бунат кога и точно треба судијата да додели црвен картон доколку се спречува очигледна прилика, и нормално некои други нејасноти доколку има прашања од самите нив, како би во наредната полусезона почнале спремни максимално со помалку поплаги кон судиите да знаат што и како се донесуваат правилни одлуки. Секогаш има коментари и поплаки од страна на клубовите. Какви се вашите очекувања околу судењето, какво очекувате да биде во пролетниот дел? Еве, имавме сега, мислам, успешен семинар во Охрид, 4-дневен, со судиите од главната листа, од помошната листа и со контролорите кои што одат. Дадовме инструкции и мислам дека ќе ги прифатат инструкции, меѓутоа, како што сум кажал и многу пати, судиските грешки се составен дел на фудбалската игра, меѓутоа тие да не бидат со намера и со тенденција некоја. Инаку фудбалот да го направиме дека ќе, да мислиме дека ќе се игра без судиски грешки, тоа е, мислам дека, невозможно. Благодарам. Благодарам и на вас.